Следете Трилинка во продолжение. Синиша Пекевски, политиколог, докторант на Факултетот за општествени студии во Нова Горица, Словенија. Стана препознатив колумнист по критичкото обсервирање на власта и работи како консултант и проект менаџер за туризам и политика. Пекевски, можни ли се избори да се спроведат, а истите да бидат признаени и од актуелната власт, и од опозицијата сега, во услови кога сега, уште од самиот старт, гледаме разгорена кампања и реторика? Прво, благодарам за поканата да бидам дел од Трилинг. Супер емисија, си ја следам редовно. И мало дополнување, бизнис консултант и комуникейшн експерт ми е најголемата експертиза. Кога зборуваме за избори, секогаш има некој што ќе условно буквално ќе плаче и ќе каже дека изборите биле нефер. Уште од сега гледаме црна кампања, она што изразито многу лошо влијае врз луѓето е тоа што и врз перцепцијата на нас како држава е тоа што веднаш се започна со црна кампања, наместо да зборуваме за проекти, за идеи, за што ќе подобриме, ние политичките партии започна со оцрнување на конкуренцијата, што е поразително. Може ли валканата кампања да продуцира чисти избори? Чисти ќе бидат секако, заради тоа што ќе биде за мене не постојат можности за изборни неправилности. Може би во одредени рурални средини, ама тоа се минорни гласови и генерално веднаш може да се препознае каде излезноста ќе биде екстремно висока, а луѓето знаат кои се тие, како се вика, кои се тие општини или населени места. Она што е дополнително што ми дава надеж дека нема да има неправилности, заради тоа што имаме толку многу во сите блокови, условно да го земеме и албанскиот блок и во македонскиот имаме толку две спротивставени страни што нема да постои веројатност за било каква неправилност. Од друга страна ќе имаме наблюдувачи, не верувам дека ќе си дозволи било каква која партија да се дозволи таков луксус, некој нивни симпатизер или член да направи нешто што ќе го доведе во процес гласањето во тоа изборно место. Дали овој предизборен валкан вокабулар и реториката која може да се слушне и од едната, и од другата, па и од третата политичко-партиска провиненција може да доведе да се оспорат претседателските избори, исходот од претседателските избори? Не може да се оспорат од прва причина заради тоа што се совпаѓаат со парламентарните избори и по дефолт морате да гласате и за двете листи. Не може да го земете едното ливче да гласате, другото не. Може да го пречкртате, може да го поништите, но излезноста секако ќе биде на високо ниво. Она што ќе биде пресудно за парламентарните... Велите дека излезноста ќе биде на високо ниво, но имате во предвид дека цензусот кај нас последниве години е свесно намален, поради тоа што постоеше ризик и тој цензус потребен да биде... се споени со парламентарните избори. И заради тоа верувам дека ќе има висок одзив. Колку што ќе биде за парламентарните, толку ќе биде и за претседателските. Бранот победнички на опозицијата ќе го донесе дополнително, ќе го подигне, ајде да кажем, и мотивацијата. Постои ли опасност некој да повика на тивог бојкот на престојните претседателски избори? Не постои апсолутно никаква шанса. Затоа што на сите им е битно да си ја покажат вистинската вредност. И да си го пребројат колкав е нивниот електорат, колкаво гласачко тело имат. Нема теорија да има бојкот од ниедна страна. Кој би ја креирал во ваква ситуација или кој ја креира во овој момент ова помалку валкана кампања? Кампања во која не гледаме, иако е се уште не почната, не насетуваме поточно
реални проекти, туку пред се отсрнување на политичкиот опонент. Па јас долго време зборувам дека во Македонија неквалитетот владее. Од тоа што толку многу неквалитетот владее, се спроведуваат такви планови и ајде ги кажем и стратегии. Не знам кој им ги креира стратегиите и на позицијата и на опозицијата, вклучително и на албанските политички партии, но она што го прикажуваат дефинитивно не иде во позитивна насока. На јавноста, поготоа на граѓаните, до тука име од плюкање, од негативности, затоа што само што ќе излезат на улица, веќе се справуваат со еден куп негативна енергија, што би рекол, дали од загаденост, дали од голем собраќај, дали од високите цени дали од корупцијата, дали од коруптивното судство, и им треба малце позитивност да се внесе во нивниот живот и да видат дека има светла точка, дека можеме да се придвижиме. Ова што сега го прават политичките партии, претпоставам дека се имаат така наречени пиар експерти кои не си ја знаат својата работа, имаат некакви конекции блиски до раководството или до тие што одлучуваат и затоа ни се случува што ни се случува. Мислам дека време е да се променат и да му се дае шанса на квалитетот на оние луѓе што навистина си ја знаат својата работа. Дали може после мајските избори да следуваат нови парламентарни избори? Не гледам никаква причина, нити шанса реално да има некакви нови избори, затоа што моето убедување од целокупната анализа што е направена, реално и од теренот, бидејќи многу често сум во низ Македонија и во помалите градови и го гледам пулсот и мнението на јавност. Какво е расположението кај граѓаните? Па јас изразот цунами им следи на позицијата и лично мислење дека таа партија, дека СДСМ ќе се распадне после изборите или дека во најдобра рака ќе се сведе на Демократска странка во Србија. ДС што функционира во Србија, која веќе нема да излезе нема никогаш веќе да се издигне. Гледате и во Србија, не успева никако да го дигне тој цензус на популарност. Изборите 2017 им беа втора шанса на СДС да покаже, на СДСМ да покаже дека се способни да владеат, се докаже дека не се способни, дека немаат капацитет да се справат со предизвиците и веројатно ќе се појават некои нови политички партии, како што гледаме, како знам, кои има сериозен потенцијал да го продолжи со ваквата политика, можеби ќе се појават и други политички партии кои ќе ја заземат сцената или присуството на СДСМ на политичката сцена. Како гледате на расположението и поддршката кај албанскиот електорат? Се создаде европски опозицијски блок кај албанската етничка, односно кај триото Таравари, Меджити, Касами. Од друга страна, во ова студија пред вас беше Арбер Адеми, подпредседателот на ДОИ, кој е убеден дека и по овие избори интегративците ќе бидат во дел од идната влада. Од друга страна, лидерот Мицковски на ВМРО-ДПМН, кој претендира да биде премиер, категорично тврди дека ДОИ е време да замине во опозиција. ДОИ секако ќе биде во опозиција и јас ги разбирам. Ајде ги кажам, представниците на ДОИ мора да веруваат и мора да се поддржуваат измеѓу себе. Она што ми мене поразително е што го туркаме концептот на граѓанска држава, а во суштина цело време збориме македонци и албанци. Значи, има само граѓани на Македонија од некаква етничка припадност. Кога зборуваме за ајде да кажам, тој албански блок, веќе и на граѓаните од албанската етничка група, веќе им е преку глава од корупцијата која владее. Мислите дека него гледаат она што се случува со Соравија, со тендерите, со грантовите кои се додолуваат само на блиски на ДОИ? Мислите дека они се слепи? И они го дишат загадениот воздух.
И они кога идат по улици ги гледаат нечистотијата. И они кога идат во судови, ја гледаат корупцијата и какво судство. Значи не можеме да зборуваме ние веќе дека ДУИ има некаква агенда кога во сите влади беше и апсолутно не постигна никаков резултат освен финансиски бенефит кои водечките луѓе на ДУИ и блиските до нив профитираа. Актуелната опозиција создава медиумска атмосфера за амнестирање на осудените за упадот во собранието. Дали амнестијата за нив ќе биде првиот државнички потек, доколку професорката Гордана Сијановска-Давкова биде избрана за председателка на Република Северна Македонија? Значи вака, кога станува збор за настаните кои се случија, длабоко ги осудувам и тие луѓе дефинитивно требаше да бидат казнети. Но она што го направија целиот тој циркус со луѓето кои се осудени на драконски казни, буквално не треба да се амнестираат, туку тие треба да се преповторат тие судења и казните, според мен, иако не сум правник, треба да бидат далеку помали. И она што им се прави на тие луѓе што се таму, кога ќе земете да компарирате они што направија и треба да бидат казнати за тој незаконски упад и влегување во институциите, но од друга страна гледаме се амнестираат криминалци, убици, силувачи, трговци со дрога, каде што добиваат драстично помали казни, дури воопшто не ни лежат во затвор, а вие осудувате такви лица единствено затоа што беа, ајде ги кажам, родолюби, кои на поагресивен начин го изразија незадоволството од она што се случи во собранието. Да, треба да бидат казнети, но не вака драконски и е срамота за Македонија. Прогнозирате дека на следните парламентарни избори СДСМ ќе доживее фијаско. Цунами би рекол ја, не фијаско. Еве цунами, како што се изразивте. Дали тоа значи дека на Мицковски му се олеснува патот за формирање на идната влада, без при тоа да биде условуван од некој од партиите за коалицирање? Па вака, мислам дека прв реков дека ВМРО ДПМН и таа групација што е околу нив, дека ќе имат нас 61 пратеник. Малце е лошо за Македонија што секако мора да го наметна правилото дека мора да има албанска партија во влада. Јас него гледам дека не гледам потреба да се има албанска партија, туку секој оној кој може да формира влада, треба да формира. Ако можат одредени политички партии да формираат влада, супер, да не поставуваме квантитети дека мора некој да биде, ништо не мора. Од друга страна, убеден сум дека Мицковски ќе победи, но сметам дека се уште не е свесен каков товар презема. Во насока, да, ќе формира влада, но кога ќе види со какви проблеми, ајде да не кажам проблеми, предизвици ќе се соочи, и сметам дека ќе му требаат врвни експерти, не партиски војници и подржувачи, лојалисти, туку ќе му требаат експерти за да се надмине таа некако се надминат предизвиците. Дали се тоа надворешната политика, дали економија, дали судство. Со кадрите кои ги има околу нив, околу себе, кои му се лојални, сметам дека нема да успее во таа намера, освен ако не вклучи експерти, а имаме многу експерти. Ќе ја земам пример една поранешна министерка која во моментов работи во Белград и е врвна во делот на дигиталната трансформација и дигитализација во Србија. Имаме врвен економски и медицински експерт кој е директор на една фармацевска компанија и работи и живее во надвор од Македонија, и сметам дека таквите луѓе треба да ги прибере
и да им се понудат услови да можат нивното искуство, знаење да го внесат, ако сакаме да имаме прогрес. Ако се одлучи кој ќе формира владата да иде на партиски лојалисти, мислам дека нема да трае таа влада и дека ќе има година и пол и давам ајде да кажам капацитет на владење и веќе по се што го гледам, да се надорзам на вашето прашање, он веќе има партнер во Арбен Таравари за новата влада. Господин Пекевски, во последниот одговор од моето прашање рековте дека не мора по секоја цена во идната влада да партиципира некој од партиите од албанскиот табор. Кои се предизвиците и опасностите од формирање на чиста етничка влада или мултиетнички владин кабинет? Нема опасност. Јас цело време зборам, ако ние сме граѓанска држава, што е битно колку албанци, турци, македонци има во една влада? Тие луѓе таму треба да испорачуваат квалитет и резултати и да го подобруваат нашето живење, нашата економска благосостојба. Апсолутно не ме интересира дали треба да има 5 жени или 50, пошто тоа е сега модерно, па да има 25% албанци затоа што така налагат. Не. Може да има 90% албанци ако се способни и ако има такви луѓе. Може да има 90% жени ако тие жени се навистина експерти и резултати да го покажуваат. Да. Мислам, дај да престанеме со квантифицирање. Дај квалитетот веќе да почне да се цени. И заради тоа верувам дека од некаде мора да се почне да се третира тој квалитет. Мислам дека тоа и го гледаат и граѓаните и веќе име навистина преку глава од бројки кои колку проценти е застапен некаде. Мислам, никаде го нема тоа, освен во Македонија, на жалост. Следите тренинг гостин во емисијата Синиша Пекевски, политички аналитичар. Пекевски, на крајот уште две прашања. Без разлика кој ќе ја формира идната влада. Главниот камен на сопнување или предизвик за идниот владин кабинет на Линденска број 2 е спроведувањето или изгласувањето на уставните промени. Дали Мицковски ќе обстои на ставот дека нема да прифати изгласување на устав и внесување на преамбулата според бугарски диктат, како што велат од ВМРО-ДПМН, или сепак по изборите главен приоритет ќе биде нивната влада да ги спроведат уставните промени? Вака, кога зборуваме за договорот, ја мислам дека се може да се промени, иако не убедуваат членовите на сегашната влада дека не може да се промени, да се изгласа по. Значи, на светско ниво се случуваат големи промени, има избори во Америка. Чекате, господин Пекевски, мислите дека може да се промени преговарачката рамка? Апсолутно. Што е тоа што не може да се промени? Што е тоа уклесано у камен, па да не може да се промени? И на крајот, ние можеме да се фокусираме прво кон себе, прво дома да си ги расчистиме сите работи, да покажеме дека сме капацитетни, па на крај сами ќе не повикаат. Јас секогаш велам кога има некако проблем. Да седнеме очи у очи, да седнеме се договориме што е тоа што вас ви смета, ајде да го решиме. Проблемот не е во Бугарија, иако нас цело време убедува дека Бугарија таа што не стопира. Не, нас не стопираат други држави кои само преку Бугарија ги наметнуваат нови предизвици, затоа што гледаат колку сме ние коруптивна држава, колку сме катастрофална во секое поле. Гледате го проектот со Бехтелинг. Дали сте виделе некаде во Европа, каде што ние тежнееме, да има таков договор кој е склучен? Нема. И сега сакате да кажеме дека Бугарија е крива? Не, апсолутно. Големите сили има одредени држави кои се против нашето вклучување таму, затоа што јас долго време зборувам дека кога ќе не внесат, ќе си направат еден куп дополнителни проблеми. Со нас ќе треба да се занимаваат буквално ко со мали дечиња да ајде напри сега ова, па да не контролираат, па да. Пекевски, на крајот, па рековте дека пред да влезете во емисијата сте биле да
на вадење на нов пасош. Како не гледаат меѓународните партнери кога ќе увидат дека сме неспособни да реализираме една постапка која знаевме дека треба да се спроведе согласно договорот од Преспа? Јас сум убеден дека ова е внатрешна борба во СДСМ и дека тоа се прелеа само на нација. Не успеа да го изменаџираат. Мислеа дека по-лесно и другачи и поразлично ќе го изменаџират. Им излезе од контрола. Тоа е првата работа. Втората работа е долу странците не забораваме ние дека мислиме дека странците или странските амбасади тука се слепи и не гледаат што се случува. Буквално знаат во секој момент што се случува во Македонија. Пример ќе давам во Словенија, каде што електронски си закажуваш за било какви документи и кога одиш во енота, во јавната управа, чуварот или обезбедувањето на врата не те пушта да влезеш во институцијата, туку те проверува вие во колку имате, во 9. Во ред, вие сте, да, Синиша Пеќевски, да, во ред, повелете, влезете. Значи, такво нешто треба да се случи кај нас. Кај нас, влегувате во македонска телевизија таму, значи тоа има милиарда луѓе, условно, буквално, милиарда луѓе се туркаат, влегуваат, слично. Ние не треба да измислуваме работи. Се е измислено, само треба системот како функционира да го преземеме. Многу едноставно. Добро, кај нас очигледно системот не функционира. Па многу едноставно. Ќе застане обезбедување и еден по еден како има закажано термин, така ќе влегува, нити ќе се ствара гужва, нити ќе се ствара галама, нити ќе има преку ред, и врски, туку се ќе си тече нормално. Кога ќе знаете вие дека сте во 9 влегувате, процесот трае 10 минути, во 9:15 или 9:11 влегува ново лице, пошто процедурата е толку. Но кај нас се ствара гужва само заради тоа што владее хаос. Една обична работа не знаеме да спроведеме и ние после се жалиме дека бугарите ни се криви заради тоа што не можеме да влеземе во ЕУ. Не. Од толку што сме не сме ние како народ неспособни, туку што дозволуваме многу лоши политичари да владеат заради тоа што се цени неквалитетот. Благодарам за издвоеното време и гостувањето. Благодарам за поканата да бидам дел од Трилинг. Синиша Пеќевски, политички аналитичар.